Не знам, почитувана заменик министер, од она што јас го знам во минатото, знам дека има готов проект за патот Кичево-Гостивар, за автопатот Кичево-Гостивар. Знам дека минатата влада сакаше да најде концесионер за изградба на тој пат, но поради малиот број на возила и незаинтересираноста изгледа тоа пропадна. Но сега гледам дека вие ми објаснувате дека за ова нема ни проект, нема ништо. Дали вие не сте информирани добро или јас не сум информиран, треба да прашате во Министерството за транспорт и врски. Мислам дека ако сегашниот министер не знае, може да и праша претходните министри до каде е, што е завршено, дали има основен проект и да не трошиме пари по три пати за една работа. И ова што рековте, малку се овие пари, знаете зошто напишав 100 милиони денари? Затоа што е септември, се октомври, не можат повеќе и да се потрошат до крајот на годината. Затоа е тоа така направено. Јас знам колку тој пат кошта, значи точно знам отприлика колку кошта, многу кошта тој пат, но за три месеци нешто да се работи на тој дел, и уште еднаш ви викам, проверете дали има главен проект. Јас мислам дека има, ако нешто преправате на главниот проект, ако повторно министерот бара траса нова, тоа не знам. Единствено би му предложил, ако прави нов основен проект, тогаш нека направи основен проект со тунел од Зајас до Падалиште, таму каде што поминува тунелот за пругата Кичево-Гостивар. Тоа е веќе подобро решение, но е многу поскапо и многу е поубаво е, но многу поскапо. Изгледа, затоа не беше предвиден тунел, а основен проект има. Уште еднаш ве замолувам, проверете дали некој во Министерството за транспорт и врски знае за таа работа, кој го работел основниот проект, дали е точно дека го има или немало, па сме зборувале по ветар, така дека ќе правиме автопати, но гледам дека ништо не се работи во тој дел. Еве, 2,5 години поминаа. Знаете, за основен проект од Кичево до Гостивар да направите што треба. Значи, јас мислам дека ги имаше сите податоци за да се направи основен проект. Што се работело во меѓувреме, не знам, но уште еднаш ве замолувам, проверете дали има основен проект. И ако веќе го менувате, направете подобар. А инаку бадијала ќе се трошат пари. Благодарам.